Голем музички новитет имаат и момците од Лайв Бенд Скопје. Тие исто така ја заокружија минатата година со новогодишно шоу изработено заедно со нас. Во шоуто го промовираа и новото Ангелово оро. Во рамките на снимањето на нивното лајв новогодишно шоу заедно со ИМ Продукција, момците од Лайв Бенд Скопје промовираа и две нови авторски песни, но и едно свое оро. Станува збор за нивно прво оро, кое е насловено како Ангелово оро. Кое е авторско дело на нашиот колега Роберт Ангеловски. Се надевам дека ќе биде добро прифатено и дека ќе им се допадне на слушателите. Инаку, постојаните работни обврски течат и понатака за момците од Лайв Бенд, при што најавуваат новитет, но засега не го откриваат што точно ќе биде. Значи, Лайв Бенд Скопје, еве сега би било и неблагодарно од сега да ја најавиме стилот на песната, нека остане тајна. Меѓутоа не застануваме тука, како ова новогодишно шоу, така спремаме и уште една наша авторска песна, која за краток период ќе имаат можност гледачите и слушателите да ја чујат и да ја видат. Ќе биде со спот и здравје Боже, овој пат ќе биде во соработка со ИМ Продукција. Како што додаваат од бендот, периодов се фокусирани на работа.